Нема ништо невозможно за тој што ќе се обиде. Деновиве го одбележуваме раѓањето на Александар Велики, една од најголемите личности во историјата на човештвото, чие наследство и успех како генерал и водач останува неспоредливо. Роден во 356-та година пред нашата ера во Пела, од најмала возраст Александар бил амбициозен и подготвен за големи нешта. Во текот на неговиот живот го освоил најголемиот дел од тогашниот познат свет, со граници кои се протегале од Грција до Египет, па сѐ до границите на Индија. Неговиот придонес за Македонија е бесценет. За време на неговото владеење се прошириле границите на Македонија, но и нејзината култура. Териториите под негова власт доживеале значителен развој во трговијата, уметноста, филозофијата и многу други области. Воената тактика на Александар, во комбинација со неговата визија и амбиција за освојување на целиот свет, му овозможиле да дојде близу до остварување на неговата цел. Александар Велики е личност значајна за целиот свет, не само за Македонија. Неговата брилијантност и генијалност е тема на изучување и ден денес, речиси 2400 години по неговото раѓање.